Во Гостивар ќе се градат трикатни гаражи по моделот на јавно-приватно партнерство. Концесиите за изградба ги добија швајцарска и гостиварска фирма. Комисијата за спроведување на постапката ги избра нивните понуди како најповолни на тендерот, а Советот на општина Гостивар на денешната седница го изгласа решението. Процедурите за избор на фирмите ги образложија од Општинската канцеларија за локален економски развој. Do mundohem disa pika shkurta, domethënë të sqaroj procedurën rreth realizimit të projektit për ndërtimin e garazheve në kate. По спроведената постапка со јавен оглас за доделување на концесија за изградба на трикатни гаражи, спроведена со одлука на Советот на општина Гостивар и со решение за формирање на комисија, комисијата објави оглас. По крајниот рок за поднесување на понуди, 17 август, комисијата изврши јавно отворање на понудите. По целосна евалуација на доставените понуди и извештајот за текот на електронската аукција, комисијата изготви предлог решение за најповолните понудувачи. Катните гаражи се предвидени да се градат на локации близу болницата, во градскиот парк и кејот на Вардар. На денешната седница Гостиварскиот совет усвои и годишни извештаи и програми за работата на основните и средни училишта, како и на детските градинки.